58-годишниот војче преку ноќ станал борче. Збунетиот скопјанец отишол да извади извод од матична книга на родените, кога добил целосно нов идентитет. Освен името, добил плюс буква и во презимето. Бев да земам изводот, има погрешено името моје и во презимето имаше грешки на буквите. Вистинското име е Војче, а ме пишале Борч. И Чубриновски со В, а треба без В. Војче е еден од многуте кои секојдневно чекаат на ред пред шалтер број 8 во управата за водење на матични книги. Таа е задолжена за исправање на грешките. Формирана е во 2010 година и функционира како дел од Министерството за правда. Број повеќе од 400 вработени ширум земјата. Погрешно име, погрешно преведено презиме од странски документ, плюс или минус букви и бројки во основните податоци се најчестите грешки кои им се случуваат на граѓаните кога доаѓаат да извадат документ. Оттаму велат дека се работи за прилично честа, но лесно поправлива процедура, иако кај граѓаните буди нервоза зашто губат време на едноставна работа. Не постои никаков систем на проверка. Единствен начин е сами да ја воочите грешката и да ја пријавите. Мора граѓанинот да поднесе барање кај нас во управа за водење матични книги за исправка на податокот кој што му е погрешен во некој од личните документи. Ние мора од изворникот, тоа е матичната книга на родените, да провериме како се е пишено неговото име или презиме, зависно кој податок е погрешен, да провериме како се води тој податок во матичната книга, па за потоа да може да се направи барањата исправка во дали се работи во матична книга на венчани, матична книга на умрени, ако се работи за починато лице, или пак во личната карта или пасош, или пак се работи за проверка на исправка на матичен број, било што. Се плаќа такса 250 денари за поднесокот за барањето и ако странките имаат некој плюс дополнителен документ кој што може да него приложат како доказ на нашето ќе ни помогне, ни го доставуваат со самото барање. На платата од 250 денари се врши доколку се води постапка за исправка во матичната книга. Од управата вела дека тоа е трошок предвиден со Законот за административни такси и средствата се уплаќаат на трезорска сметка и завршуваат во државниот буџет. Грешките настануваат најчесто од субјективен фактор, кога самиот матичар погрешно ќе го прочита барањето од странката. Иако последната година нема евидентирано пријави до Дирекцијата за заштита на лични податоци, сепак од оваа институција вела дека претходно се случувало граѓани да бараат помош од нив. Откако самиот граѓанин ќе ја утврди грешката, од дирекцијата ги упатуваат прво да се обратат кај службеното лице кој ги обработува нивните податоци. Законски, тие имаат рок од 30 дена да ја исправат грешката. Во спротивно, може да се обратат до Дирекцијата за заштита на лични податоци, каде што ќе поведе постапка со инспекцијски надзор и ќе се утврди повредата на граѓанинот. Иако изгледа едноставно, ажурирањето на личните податоци и нивната исправка често знае да заврши и кај адвокат. Бојан Лалик објаснува дека постојат рокови кои доколку се поминат, физичкото лице само не може да ја заврши постапката. Внесените податоци со свој подпис ги оверува матичарот. Таа фаза се нарекува заклучување на уписот. Се до заклучувањето на уписот, грешките може да ги исправи самиот матичар. За потоа да се исправат тие грешки, мора да се води посебна управна постапка. Ваква постапка се иницира по барање на странката или по службена должност, ако самата матична служба го воочи проблемот. Најчисти се управни постапки кои што се иницираат по барање на странката. Овие постапки често пати знаат да бидат долги и макотрпни, па нередко странките барат и правна помош од адвокати. Лани, заради грешки во матичните книги, биле поведени 3447 управни постапки низ цела Македонија, а државата инкасирала околу 860 000 денари по овој основ.